почитувани представници на медиумите, како политичка опција, која ветува и која стои зад ветенот, по чи редови се застава мојата кандидатура за градоначалник, сакам да ги поканам сите граѓани на Општина Прилеп вечерва во 21 часот да присуствуваат на промоцијата на изборната програма по Домот на културата Марко Цепенков. Сакам да нагласам дека програмата која ќе имаат можност да ја видат и со која ќе се запознаат прилепчани е програма за која како кандидат за градоначалник одговорно стојам и во иднина посветено ќе работам на нејзина реализација. Изминати ве 8 години докажавме дека ВМРО-ДПМНЕ е сериозен политички избор кој секогаш одговорно и посветено стои за дона што го вети. Почитувани сограѓани, оваа програма не е празно ветување. Оваа програма нуди конкретни решенија и нивна реализација. Проекти кои ќе придонесат при креирањето на подобри услови за живеење и создавање на клима за правилен раст и развој на идните поколенија, подобрување на локалната патна инфраструктура, подобри услови за привлекување на домашни и странски инвестиции, континуиран развој на културните случувања, креирање на услови за следење на наставата во образовниот процес, урбанизација на градот и многу други работи. Оваа програма е резултат на долгогодишната соработка, за која сакам да им се заблагодарам на прилепчани, за конкретните предлози изнесени од нивна страна, како и за сугестиите во насока на задоволување на нивните барања. Исто така, сакам да истакнам огромната благодарност и поддршка од страна на медиумите, кои секогаш објективно и навремено, докажувајќи ја својата професионалност, знаат да ја проследат информацијата од јавен интерес. Дозволете ми да потенцирам дека оваа програма е изработена и прилагодена на сите возрастни категории, за сите возрастни категории. Оваа програма е програма на граѓаните на Прилеп. Програма во која се опфатени приоритетните барања и потреби. Со тоа уште еднаш потврдувам дека ВМРО-ДПМНЕ е сериозна партија, чиј приоритет се интересите на сите граѓани на Општина Прилеп. Ви благодарам на вниманието, а тоа е оваа програма која вечер ќе биде презентирана со конкретни резултати и решенија кои се содржат во таа програма. Значи, точно кога ќе биде реализиран проектот, финансиски средства на реализација и избори на средства каде би биле реализирани сите проекти.